Драги ученици, добре дојдовте на онлайн часот по музичко образование. Овој видеозапис е наменет за учениците од 6-то одделение. Молив и музичка тетрадка ви се потребни за работа. Наставна тема – слушање музика. Наслов на денешната наставна единица – вокално-инструментална музика. Ода на радоста и каром јове. Што ќе научиме? Да ги препознаваме сегментите од вокална-инструментална музика во вокално-инструменталната музика. Гласови, хор, оркестар, придружба и слично. Да правиме разлика помеѓу вокална, инструментална и вокално-инструментална музика. Да објаснуваме за карактерот и изведбата на вокално-инструменталните композиции, како и развивање интерес за истражување, исходи, усвојување и воочување на вокално-инструментална музика, вештини мотивираност, иницијативност и креативно размислување. Да се подсетиме, видови на музичка изведба. Видови музика според начинот на изведба. Вокална музика се исполнува со човечки глас. Инструментална музика се исполнува со музички инструменти. И денешната тема. Вокално-инструментална музика е музика која што се исполнува или изведува со човечки глас и со музички инструменти. Композитор на музичкото дело Ода на радоста е Лудвиг ван Бетовен. Роден во Бон, 1770 година до 1827 година. Тоа е гигантска личност во историјата на музиката и во историјата на човештвото. Бетовен е германски композитор на класична музика и пианист. Тој бил важна фигура во транзициониот период помеѓу класицизмот и раниот романтизам во западната класична музика. Останал еден од најпочитуваните, најпопуларните и највлијателни композитори на сите времиња. Ода на радоста е напишана во 1785 година од германскиот поет, драматург и историчар Фридрих Шилер. Песната го величи идеалот на братство и единство на целото човештво. Делото е најпознато по неговата музичка варијанта, искомпонирана од Лудвиг ван Бетовен. Како краен, четврти став на неговата деветта симфонија, завршена во 1824 година, која представува хорска симфонија за 4 соло гласови, хор и оркестар. Предлагам да го чуеме музичкото дело. Oh,
Ода на радоста, Лудвиг ван Бетовен. На македонски јазик гласи: Радост бистра, убост чиста, керко од Елизија, опивна си, моќ што плиска, занес и поезија. Твоите сништа спокој шират, злото што го скротува. Сите луѓе да се смират, духот твој ги сплотува. Срекни да сте милиони, јас ви праќам бакнеш врел. Дружба, братство, љубов, слога, да ни мине живот цел. Другар ти, со другар биди, гордост има секој жив. Тој пак тоа што го нема, нема живот, нема здив. Извадок од учебник. Ода на радоста, со нотен текст од Лудвиг ван Бетовен, кај што може да се забележи 4/4 такт и F-дур скала. Слушаното дело нотирајте го во дневникот за слушање музика, кај што ќе го наведете името на композиторот и музичкото дело. Поради пораката, духовната енергија и љубовта со која зрачи Ода на радост е избрана за химна на Европската унија. Во оваа вокално-инструментална композиција може да се забележи учество на хор, оркестар, солисти, а тактот е рамноделен, 4/4. Друг пример за вокално-инструментален состав можеме да чуеме преку композицијата Carom Jo Ben, 1785 година, создадена од италијанскиот композитор Джузепе Джордани. Carom Jo Ben, Джузепе Джордани, 1751 до 1798 година, роден во Неапол. Предлагам да го чуеме музичкото дело. Tanto rigore, tanto
слушањето на ова музичко дело во изведба на отперскиот пејач Лучијано Паварути, можеме да констатираме дека, според начинот на изведба, спаѓа во вокално-инструментални дела. Вокално-инструменталниот состав го сочинуваат солист и оркестар. Композицијата е интерпретирана во бавно темпо. Се применуваат различни динамички нијанси и дурски тоналитет. Изразена е виртуозноста и вокалните способности со употреба на орнаменти од светски најистакнатиот оперски пејач Лучијано Паварути. Истражувајте на интернет и слушате повеќе вокално-инструментални композиции. Лучијано Паварути и Джузепе Джордани. И ова музичко дело, нотирајте го во дневникот за слушање музика, кај што ќе ги наведете имињата на композиторот и музичката композиција. Да повторим. Вокално-инструментална музика е музика која што се исполнува со човечки глас и со музички инструменти. Повторно слушање на вокално-инструменталните дела и утврдување на денешната методска единица. Ода на радоста Лудвиг ван Бетовен и Каро Мјобен, Джузепе Джордани. Предлагам дома да си ги чуете уште еднаш музичките дела.